Матичен гинеколог не сме да наплаќа ништо од со пациентите на кои што тој има изврен гинеколог матичен. Смее да наплати само доколку пациентот кој што е дојден кај него не е пријавен во системот на здравствено осигурување или не е негов избран пациент. Сите останати прегледи кај матичен гинеколог за сопствените избрани пациенти се бесплатни и се наплаќа единствено 40 денари партиципација за земање бриз, а тие пари служат за да може да се испрати бризот до установата каде што треба да се направи испитувањето. Сите останати наплатување или наплаќања се противзаконски и треба да се пријават. Доколку матичниот гинеколог ви наплати пари, мора да ви даде фискална сметка според законот од УЈП. Доколку одбива да ви даде фискална сметка, тоа треба да го пријавите веднаш во УЈП, бидејќи за неиздавање фискална сметка надлежен е тој орган. Затоа што доколку не ви издаде фискална сметка, тогаш ние како фонд за здравствено осигурување не можеме да постапиме, бидејќи немаме доказ за извршената наплата. Доколку ви издаде фискална сметка, тогаш веднаш пријавете го во фонд за здравствено осигурување, во било кој од подрачните служби на фонд за здравствено осигурување по градовите, нели имаме 30 подрачни служби, плюс централа која што се наоѓа во Скопје, во близина на Собранието кај Мајка Тереза, дом на Арама. Исто така, истата пријава може да се изврши и по имејл, каде што имејл адресите се јавно достапни на веб страницата на Фондот за здравство. Адресата на веб страницата на Фондот за здравство е fzo.org.mk. Таму може да ги најдете било сите имејл адреси. Исто така, службите ги препраќаат прашањата до соодветните надлежни сектори или се уваат на телефоните кои што постојано се има луѓе кои што постојано одговарат, кои се должени за контакт со странки.